нашата утринска тема, која што е исто тема од одредена важност, особено заради тоа што се наоѓаме во период од годината каде што најмногу имаме предизвик или проблеми со аерозагадувањето или загадувањето на воздухот и присутноста се поголема на штетните честички во воздухот. Секојдневно информираме за тоа и ја следиме состојбата, но истовремено сакаме и да се информираме, па да советуваме и да препорачаме што е она што би требале или можеме да го направиме како превенција или заштита од загадувањето во воздухот, како и надворешно, така и внатрешно. Ако го зборуваме за загадувањето и за изложувањето на нашата кожа токму на тој загаден воздух, се прашуваме што е тоа што би представувало најдобра заштита и што би требало да направиме. Според Светската здравствена организација, дури 22% од луѓето живеат во градови каде што според критериумите и нема квалитет на воздухот. Аерозагадувањето повеќекратно влијае на нашето здравје и една од најпогодените е човечката кожа. Тука ќе зборуваме и нели во однос на старењето на кожата, како и воспалителните или алергиските реакции и за многу други важни работи. Но оваа тема во студиото во утринска на Телма ни гостува дерматовенеролог доктор Горица Дачевска. Доктор Горица, добро ни дојдовте и во оваа сезона и ова утро во нашата студија. Благодарам на поканата, како што и сами најавивте, да, аерозагадувањето и те како влијае, значи не само на кардиоваскуларниот систем, на респираторниот систем, влијае и на кожата. Додека нели се подготвува за емисијата вашиот колега, баш онака вика, како вика докторка влијае загадениот воздух на кожа. Навистина многу така интересна тема. Луѓето некогаш не се ни свесни колку загадениот воздух навистина влијае. Ја секогаш зборувам дека кожата е орган кој памти, така да не мора сега наеднаш нели изложувањето на ова аерозагадување или да кажеме луѓето кои живееле да кажеме во почиста животна средина и наеднаш доаѓаат нели во градска средина, тие промени не се чувствуваат веднаш. Значи потребно е да кажеме да помине барем еден одреден временски период и самите луѓе да почнат да приметуваат дека има промени на нивната кожа. Така да тие значи тој смогот, сите тие да кажеме слободни радикали и те како влијаат на нашата кожа и кожата едноставно го нема оној убав сјај, го нема оној убав живот. Така да живост на кожата, на кожата, значи со тек на месеци се губи и тоа луѓето приметуваат. Доаѓаат нели загрижени се и прашуваат дали е тоа докторка од исхраната, дали е од стрес. Дефинитивно исхраната игра улога, стресот и те како ние сме постојано нели изложени на стрес, кој како нели реагира, некој да кажеме реагира побурно, некој се така по отпорни на стресот. Меѓутоа и те како значи загадениот воздух значи влијае пред се значи на еластичност на кожата. Кожата станува дехидрирана, станува сува, но исто така со тек нели на време колагенот се намалува. Да, и возраста игра улога, но верувајте дека луѓето кои не живеат во средина каде што не е толку загаден воздух, значи градската средина, и луѓето кои живеат во средини да кажеме каде што нема толку смог, и те како побаво изгледаат. Значи едноставно зрачат, со кожата е чиста, убава. Тоа најмногу го забележуваме кога ќе отидеме на планина, нели? Така. И после одредено време поминато таму, дури и да се работи за неколку денови, веднаш забележуваме промена на промена, да, тука игра значајна улога нели сонцето, витаминот Д, но исто така да ви кажам многу влијае аерозагадувањето. Не само на кожата. Овие промени те како влијаат и на коса. Така да даваат пациентите податок дека со тек на годините и покрај правилна и убава нега сепак се јавува и проречување на коса. Едноставно самиот фоликул не се доволно исхранува и со тек на време се јавува проречување. Да, и тука генот игра улога. Ако некој да кажеме во семејство ако имал таков нели тип на проречување на коса, меѓутоа и како значи и косата и кожата трпи промени. Битно е да се каже дека
Nažalost, mnogo počesto v odnosu na kosata stradaат жените, затоа што косата, самото влакно изложено е не само на аерозагадување, него дополнително хемиските третирања, фенирања, бланширање и сите тие работи дополнително го исушува влакното, меѓутоа дополнително со ова значи се забрзува тој процес. Исто така, луѓето сметаат дека ако стават лак или ако стават на восок, дека некако ќе ја заштита кожата. Напротив, и како тие се толку добри аспиратори на сето тој, значи смог, да. И тие штетни вредно частички кои што ги има. Така, едноставно се прават налепи на самото влакно и косата почнува да мириса. Колку и ние да си ја миеме косата, значи редовна хигиена, сепак на одредени периоди ќе се осети еден непријатен смрад кој вие, како што рековте, да, 2-3 дена значи да се помине на чист воздух и како и косата светнува. Да. Не само кожата, и косата светнува. Се забележува така. Очигледно е дека и познато дека постојат фактори повеќе кои што влијаат и на квалитетот на здравјето на нашата кожа, па и коса е еден од нив. Меѓу позначајните е токму воздухот, односно кога зборуваме за штетно влијание, тогаш е загадениот воздух. Има луѓе кои што за жал имаат проблеми со кожата и тоа се различни дијагнози. Дали помалку сериозни, дали повеќе сериозни. Кога таквата кожа, проблематичната кожа, како велиме, ќе се изложи дополнително на загаден воздух, тогаш може да дојде често и до алергиски реакции или влошување на првичната состојба. И тука веќе почнуваат и стравувањата кај тие пациенти, па дополнителни консултации, прегледи и прашањата што е тоа што дополнително треба да се направи. Да, се јавуваат и луѓето се навистина многу збунети и уплашени. Сите тие работи, сите тие воспалителни процеси кои има пациенти кои имаат хронични заболувања на кожа, автоимуни заболувања кои траат со години, дополнително во зимскиот период се влошуваат и оставаат траги на кожа. Дали во типот на ожилци, меѓутоа и оставаат траги како што се хиперпигментации. Што е многу битно? Битно е пред се да го едуцираме самиот пациент како правилно да се ја третира прво здравата кожа, меѓутоа и да го едуцираме во случај ако се јават било какви промени, конкретно кај хроничните заболувања, ако во зимскиот период приметува дека поизразено е чешањето, сврбеж, значи да се јават на дерматолог и никако на своја рака да не ординираат терапија, затоа што може да биде некоја секундарна бактериска инфекција. Така да, правилно е пред себе, да кажеме конкретно на кожата на лице, правилна хигиена, редовна хигиена. Исто тука, како што спомнав за коса, стават голема количина на лакови, конкретно за лице, сметаат дека ако стават многу голема количина на пудра, дека нивната кожа ќе биде заштитена од влијание. Се што е претерано не е добро. Така да, нашата кожа е заштитена, ако имаме правилна нега, правилна крема. Меѓутоа, ако ставаме навистина многу голема количина на шминка, во одредени ситуации, ако не ја извадиме правилно, остава траги и прави дополнително исушување. Така да, значи, негата е многу битна. Не треба едноставно некогаш да не фати, да кажеме, мака, да не фати умор, да не кажем мрза. Па ајде сега ништо нема да се случи еднаш, да го прескокнеме тоа. Значи, секогаш треба да наоѓеме време, пред се правилно, со правилно средство да си го исчистиме лицето. Кога зборуваме за правилни средства, доктор Горица, сега имаме голем избор, поготово со актуелни оние кои што се за намалување на ефектите кои што може да ги предизвика штетниот воздух. И како да го направиме вистинскиот избор? Колку тие може да имаат влијание? Колку може да колку се превенира со вака да ви кажем, значи пред се правилно средство. Меѓутоа, многу често луѓето грешат, да, интернетот, инстаграмот е многу производи и некако станува клише да почнуваат да користат едните исти средства за меење. Не е за секого препарат кој има салицилна киселина внатре.
значи може дополнително да ни го пресужи лицето. Не за секој да се користи препарат кој има внатре ретинол, кој има бензол пероксид. Значи се во однос на кожата, на во однос на индивидуално. кожата. Друго е ние да мислиме, друго е да се направи преглед и да се види што навистина каков тип на кожа. Така да никако на своја рака. Подобро да се дојде, да се направи консултација, да се види каков тип на кожа и на основу тоа да користиме пред се правилно средство за миење и отстранување на нечистотиите едноставно. Бидејќи сакајќи да го превенираме, може да го искомплицираме. Така. Баш вчера имав пациент кој неконтролирано долг временски период, препаратот и самата марка е навистина многу добра, меѓутоа направил грешка во однос на користење на средство, сакајќи да биде поубав за млад човек, станува збор, долготрајно неконтролирано користење со препарати со голема количина на салицилна киселина направил спротивен ефект и кожата едноставно не изгледаше убаво, имаше испукани капилари. Значи, тие испукани капилари можат да се јават и како резултат на неправилна хигиена. Многу често пациентите прават пилинзи, прават и купуваат и прават домашни пилинзи, но не секоја кожа треба да биде изложена на пилинг и не постојано. Во последен временски период многу се користат препарати со витамин С, со хилуронска киселина. Да, тоа се убави препарати, меѓутоа да се одесуваат пред се и со возраста и со потребите на самата кожа. И типот на кожа претпоставуваме така, многу. Така, и типот на кожа. Потребна, значи, едукација, никако на своја рака. Во зимскиот период, исто така, многу често и загадениот воздух, меѓутоа исхраната влија на појава на себореја. Тоа се тие црвенила, значи, кои се јавуваат околу носот, кај видите. Некогаш знаат да се јават и на работ на косата. Така да, сакајки тука да си направат прва помош, почнуваат, значи, да се вртат у круг, почнуваат да користат разноразни средства. Некогаш е исхраната во прашање, тоа некогаш и средството правилно за хигиена. И тука, како последица од несоодветно третирање на кожа, се јавуваат испукани капилари, меѓутоа се јавуваат и хиперпигментации кои понатака навистина многу тешко можат да се отстранат, па и најскапиот и најдобриот ласер не може тука да се помогне затоа што настанало веќе оштетување на коса. Така е. Кожата како најголемиот орган на човечкото тело и нешто што е видливо и можеме да го видиме со голо око и апсолутно можеме да видиме кога нешто не е во ред со нашата кожа, па потоа да се консултираме или да лоцираме каде лежи проблемот и што е тоа кое што најштетно влијаело на нашата кожа. Но тоа можеме да го видиме и веднаш да реагираме. Има работи кои што не можеме да ги видиме, тоа се внатрешните органи, додека не се појават првите симптоми, а тогаш можеби за одредени ситуации некогаш е малку доцна, не реагираме навремено. Но кога видиме ако кожата не е изложена на штетниот воздух, тогаш преку кожата или преку порите тоа навлегува и во внатрешноста на организмот и тоа е логично некако вака. Но вие докторите, особено професионалците, тоа добро го знаат и веројатно кога се појавува таква компликација на кожата се советува и дополнителен задолжително, значи дополнителен во случај било каква промена, значи дали ќе приметиме во однос на хипопигментни, односно бели дамки на кожа, дали ќе приметиме кафеави дамки на кожа или по тело кои имаат јакова боја, никако да го занемариме тоа. Знаете, некогаш станува за некој банален недостаток на витамин, не треба да го занемариме. Многу често тироидната жлеза, значи, знае да даде, бидејќи секој втор веќе е на еутирокс. Верувајте, значи секој втор има проблем со тироидна жлеза и некако кога земам анамнеза, да докторке јас и тоа го имам, значи секој втор веќе тоа е толку актуелно. Ако навреме се превенира и се постави точна дијагноза, ќе се пролонгира и земањето на терапија. Значи не треба никако да се занемари било каков проблем на кожа. Например, во последно време се случи да една пациентка има страшни проблем со рацете и
секаде нели каде што оди, она го кажува проблем со рацете. Меѓутоа и сама нели користела терапија, не ги ни спомнуваше тие промени нели на кожа, сметала дека е од возраста, едноставно не обрнува внимание и за дека станува збор нели за многу сериозно заболување. Така да било што да приметиме, нема нели да кажеме прашање. Треба да се постави прашање. Нема глупаво прашање, меѓутоа треба да се знае да се даде правилен одговор, да се реагира нели на време и да се постави точна терапија. Секоја промена, верувајте дека и те како има зошто тоа се јавува. Да. Доктор Курица, благодарам за гостувањето. Со вас разговорите се секогаш темелни и навистина е потребно можеби секогаш минута плюс, но нашето време за утринската тема ни истече и верувам дека ги дадовме точно советите и препораките во овој дел од годината како и на кој начин треба да се негува кожата и како да се заштитиме од штетното влијание на загадениот воздух. Се гледаме во следна прилика. Благодарам на поканата и поздрав до сите гледачи. Продолжуваме следуваат вестите.